Денес имав чест да бидам заедно со најтрофејниот атлетски клуб од Прилеп, Стевановски, порано познат како Трети ноември, кој што години наназад овој клуб работи под раководство на господин Гешовски, кој што е тренер од 1965 година во овој клуб и за среќа, како ретко кој во животот, и сега сѐ уште е тренер на овој клуб. Овој клуб за толку години колку што постои има постигнато многу добри резултати. Многу добри атлетичари и атлетичарки провеале низ овој клуб. Така да, Прилеп треба да се гордее, затоа што две олимпијки на Олимписките игри во 2000 година во Сиднеј и во Лондон имаат учествувано токму од Прилеп и од овој клуб. Јас се радувам што има и помладок екипа која што и понатаму ќе работи, ќе спортува од 9 до 15 години. А информацијата што ја добив дека немаат место и немаат атлетска патека каде да тренираат. Па во денешниот разговор им ветив дека следната година, ако сме во можност, сигурно ќе направиме нова атлетска патека по сите стандарди што постојат за таа атлетска патека и за радост на сите овие дечиња спортисти ќе имаат можност и нивните тренери, се разбира, ќе имаат можност да постигнуваат уште подобри резултати. Сакам да влезам во Гинисовата книга како најстар тренер во Југославија, поранешна и сегашна Македонија. Бидејќи пред мене беше Фрајмо Михалиќ, тој беше тренер 65 години, јас досега сум 58 години, па уште 7-8 години не е ништо за мене. Пред се голема благодарност до Општина Прилеп, воглавно до градоначалникот на Општина Прилеп, кој и оваа година, како и претходните години, ни излегува во сусрет во финансиски план, ги поддржува сите спортски клубови, така и нашиот спортски клуб. Еве, во денешна посета направивме муавет да се оствари и другата наша желба, да се направи една детска патека, каде што ќе тренираат децава. Не само тие, туку и нивни поколение или нивни другарчина. Но, многу сакам атлетика да трчам и имам освоено прво, второ, трето место. Трчам на повеќе трки. Имам трчано на Методија Веновски. Таму минатата година бев второ место на 500 метри, а оваа година бев прво. Воедно сум рекордер на Република Македонија во дисциплината фрлање диск. Рекордот го поставив пред две години. Овој рекорд е за пионери и им се заблагодарувам на мојот клуб за поддршката. Нас ни е посебна чест да спонзорираме ваков клуб кој што, ете, и историски го носи Трети ноември. Првин, сега е АК Стевановски, меѓутоа се надеваме дека ние ќе придонесиме исто толку години да продолжи понатаму. Не сакаме, значи, воопшто да се откажуваме од спонзорството и навистина ни е чест да спонзорираме вакви деца кои што се вредни, чесно си ги заработуваат медалите, вложуваат, значи, во спортот и, ете, малку да се оттргнат од ова секојдневие кое што цело време го поминуваат децата пред компјутер и пред телевизор.